Секој човек сабајле кога ќе стане, прво питање што му паѓа на памет е што да облече, а да не изгледа као селјак. 75. Ова. А то наравно е одело и зато ние после имаме многу работа и тоа е овакво и све. Иначе оделото као 29, овакво, добро. Иначе оделото као такво, оно може да биде од сомот, од свила, да има оно исто вуњено може да биде, од да има исто мешан состав што се овие и тоа, меѓутим, тоа пошто ние ја креираме модата и за тоа треба да се вакво. Може да имаме тесни ревери, тоа се овие широки ревери исто, тоа се вакво, исто панталоните, шарено да се биде укопоновано, панталоните може исто да бидат широки или тесни. То, меѓутим, то све не е битно, ако ова, најбитно е оделото да ти биде лепо сашивено и добро да ти стои. Кај беше ова? Добро. И да, а де, пошто и зато викат да светот е позорница, каде што секое живо биче има свое одело, јер одело не е само одело. Одело, то е изглед и лепота на тело ко се носи и то. И ова, и това. И посим то има и овакви што се викат, мора да биде укопоновано и краватица, и то пошто ние сме и дизајнери, исто ние креираме тоа веќе реков, и ова све, и зато и овие са што се господата што идат по службени ручкови и препоручувам, тоа е мање правило, баш некаде читав една бурда или не знам што то беше, и ова, да, веќе, односно у току, у тек на денот, док ова, и они док јадат ова, док ручат тамо, не се препоручува да се носи оваква башња, најме треба да се носи лептир башња, тоа е такозвани папилон, зато што кога јаде и ова док ова, у супата може да му убаче, ова унутра да се убаче, и тоа после ќе се осуети лепиот изглед, и што, и ништо, и управо за тоа, тоа го пише, док увече, они док идат тамо на јадење, тој имат ордеверер, берер тамо што е, ова, хладни бифе и све то, и управо зато се препоручува да ваква лепа композиција, као што е ова, видите све, и нема што да се вакво. О, добар ден. Добар ден, мајсторе. О, добар ден. Јас сум што бе за мерка. А, да. Кај беше? Меѓутим, ќе треба па да те изберам ја, пошто ова све това. Е, зошто два пати бе, мајсторе? Е, како бе, зашто? Па два пати бери, еднаш сечи. Да, бе, Е, да, да. Или што викат, два пати бери, еднаш весна. Што се тише го Ова не фача, бе. Бало, кај е тоа беричкото? Уствари, ето, после. Ако бе, два пати опаш. Овако. Ти зема што вкупи? Па, имам 2 метра дома. 2 метра? Е, тоа за елек ќе биде доста, или за бермуди? Ти одело сакаш или ова? Ама, бе, мајсторе, што си ти? Знаеш што панталони има ти сашијам овакво? Као што си овака, малце попуњен, има тројца ти ги пеглат и то на тротоар. Се ви. Слушај, а памтиш ти ова капата што ми ја даде да ти ја рашивам? Качка. Така, да. Де? Па ти знаеш тука што ми дојдоа едни две дечиња така за полуматурска, какви оделца сум им сашил, као бомбони, разбираш тоа све. И ова све, тоа, Мајсторе. Еве све. И ја видиш ова, можеш сега ти да ова. Добро, кога да дојдем? Ќе дојдеш не оваа среда, другиот петок. Е, фала. Ајде, пријатно, ич, не се секирива да бидеш као манекен. Добар ден, батко. О, чао, Ричи. Ја дојдов, ово одело готово е што го наручив? Готово. Знаеш како сум ти го сашил? Па тоа има да биде као овакво. Ајде да го пробаш одма. Ајде да го пробам. Ето, видиш, убо дојде, па ова кога ќе стаиш уште кравата, тоа има да бидеш ко манекен. Абе, батка, овој рукав малце не ти изгледа пократок? Чекај да видам, пушти руките. А, па де, де това, ти така, дај малце биди, ето така, биди до шалатер, ето това, ти така ли стоиш, ето. Супер! Па супер, бе! А оваа ногавица малце не се подигна? Ногавицата? Да видам што. А, де, па ти, ајде, оди, оди малце овака, дај малце ова, како оди, ајде, иска. Па сигурно, одличен си така. Абе, батка, овака изгледам као дегембе. Е, изгледаш као дегел, меѓутим, оделово ти е као саливено. Шибај, дебај гајле. Хе. Па не сум ти ја крив што си така граден? Хе, за негови пари. Хе, тара, што си.